Македонската влада е под лупа на земјите од ЕУ за реформите кои во следните три месеци мора да ги исполни. Германија гледа јасен сигнал дека земјава влегува во процес на приближување кон Европската унија и НАТО. Се надева дека и опозицијата ќе учествува во процесот на приближување. Државниот секретар на германското МНР, Михел Рот, најави силна подршка за земјава да ги отпочне преговорите за членство со Брисел. Иднината на Македонија како таква е во Европската унија. И Македонија беше во еден период една од примерите во Европа. Во изминатите години многу доверба беше изгубена, а сега мора повторно да се постигне, да се достигне таа доверба. Јас имам впечаток дека политичката клима во Македонија е комплетно затруена. Овде не настапуваат конкуренти во демократски надпревар, политички, туку овде има омраза. Во меѓувреме Македонија интензивно работи да ги подобри односите со Грција и Бугарија. Министерот за надворешни работи Никола Димитров вели дека земјава има цел што поскоро да влезе во европското семејство. Зборувавме и за нашите заложби за добро соседство во регионот. Нашата желба да градиме мостови, да правиме пријатели, да решаваме проблеми и да отвараме врати. Со отворен и со искрен дијалог со соседите, без предрасуди и скриени агенди. Може би најдобро за оваа ситуација во која што денес се наоѓа Македонија е цитатот од председателот Кенеди кој вели: «Никогаш не треба да преговараме од страф, но никогаш не треба да имаме страф да преговараме». Гостинот од Германија за македонските евроинтеграции разговараше со македонскиот државен врв. Рот очекува дека во скоро време ќе се затворат прашањата кои се пречка за евроинтегративниот процес.